Во време на брзи информации и се почести дезинформации, препознавањето на вистината станува вистински предизвик, а улогата на новинарството клучна. Жанета Здравковска е новинар со повеќе од 25 години искуство, дописник на порталот Сакам да кажам и регионален координатор на Сдруженијето на новинари на Македонија за Битола и Прилеп. Одблиску ги познава состојбите во локалното новинарство. Ќе разговараме за промените во професијата, предизвиците со кои се соочуваат новинарите денес и дали новинарството има иднина кај младите. Сакам на почеток да те вратам на твојот почеток. Како стана новинар и кога знаеше дека ова ќе биде твојата животна определба? Па можам да кажам дека уште од детството имав некоја замисла дека мојата идна професија ќе биде поврзана токму со пишаниот збор, можеби уште во оние први оделенија кога бев во оделенска настава во училиштето Тодор Ангелевски, откако мојата прва учителка Љубица Мицевска го откри тој талент за пишување кај мене. Често пати знаеше да ми извади надвор пред таблата, пред другите ученици и да побара да го прочитам составот, а потоа во повисоките оделенија љубовта кон македонскиот јазик и литературата ми ја вдахна професорот Јован Ѓуровски. Бев член на новинарската секција, пишував поезија, проза, дел од тие творби тогаш беа и наградувани. Тој знаеше со часови, со многу голема љубов и емоција да зборува за македонските писатели, поети и едноставно прерасна и врз мене таа љубов. И многу читав и во тоа време. Во средно училиште омилен предмет ми беше повторно македонскиот јазик. На факултет не остана во факултетската библиотека книга која што не имав прочитано посебно од македонски автори и тоа беше, да речам, една основа и подкованост за натака да продолжам со пишување, а воедно и како девојче бев со немирен дух, борбена, да им помогнам на луѓето кои што беа маргинализирани, кои што не беа дружени во рамки на училиштето, во рамки на другарската средина. Така, љубовта кон литературата, кон јазикот од една страна, подкованоста со читањето и овај борбен дух беа добри предиспозиции за да почнам да се занимавам со новинарство. Така, твоите почетоци беа во тогашната телевизија Орбис, но се сеќавам дека некако паралелно ја почна и твојата дописничка работа за Радио Слободна Европа. Беше ли предизвик да се работи за два различни медиуми во тоа време на почетокот? Да, значи некаде започнав да се занимавам со новинарство во 2000-та година, кога случајно прочитав еден оглас од локалната телевизија Орбис, како што спомена, бара водители на вести и реков ќе се обидам и можам да кажам дека уште првиот ден некако ја засакав работата и се вклопив во средината. Веќе вториот ден бев водител на вести, веднаш ги фрлаа тогаш младите новинари во оган, немаше толку кадар и време за подготовки. Третиот ден веќе почнав да пишувам одредени теми, лесни теми градски за вестите. По некоја недела добив и емисија, па почнав да уредувам информативни содржини и сето тоа така некако течеше во еден здив. Можам да кажам дека само ноќта ме делеше од телевизијата, толку бев влюбена во работата и ти знаеш, бидејќи почетоците ни беа заеднички, така. Да, колку бевме млади, ентузијастички настроени, посветени кон работата, какви неделни попладниња снимавме, ги водевме локалните дијагонали во тоа време, кои што беа информативна содржина, емитувана во сабота навечер, меѓутоа го дрмаа градот. Во тоа време имавме од кого да научиме. Уредник ни беше Пеце Стефановски, врвно новинарско перо и нескржаво го делеше занаетот со нас. Меѓутоа ние и бевме теренци, ја учевме работата на терен и она е мојата препорака за идните новинари, дека новинарот го гради теренот, а не канцелариската работа. И во тоа време станав и дописник на Радио Слободна Европа. За мене беше голем предизвик тоа. Таму го учев професионалното, независно новинарство, што значи никој да не ти пречи да ти врши влијание врз изборот на темата и врз содржината која што ќе ја сработиш, секако да биде сработена на професионален начин.
заминав од телевизија Орбис заедно со колегата Зоран Пејковски го формиравме весникот Јавност, меѓутоа кога ќе се навратам на младоста и на новинарството во тоа време, најголем предизвик ми беше моето влегување во весникот Дневник. Тоа се случи во 2005 година, кога го заменав, за жал, рано починатиот колега Менде Петковски, кој што беше врвен дописник, со голем број на објавени текстови, насловни страни, плоден дописник и навистина беше голема одговорност да се застане на негово место, посебно за жена која што беше мајка во тоа време на едногодишно девојче, керката, можам слободно да речам бебе беше уште. Меѓутоа се потрудив, се посветив и со голема помош од семејството го фатив темпото, имав голем број на објавени содржини, текстови кои што одеа на насловна страна. 2 пати бев наградена со наградата Дописник на годината Менде Петковски, што ја врачуваше весникот Дневник. Првиот пат за старите француски вина, кои што последен век успеавме јас и колегата Дарио Јанковиќ заедно со неколкумина жители од Мариово да ги откриеме во Мариово, и веста по објавата од Дневник го прошета светот, го сврти светот, а потоа и со текстот за војникот од село Добрушево, на чија надгробна плоча пишуваше дека служел во 3 војски и всушност беше представен во мојот текст екзодусот на македонскиот народ тогаш, кога беа присилно мобилизирани во туѓи војски, а плочата ја најдовме со поддршка на историчарот Александар Литовски, а по објавата на текстот, фотографијата од надгробната плоча заврши дури во историските учебници. Като беа исклучително плодни години, како што кажавме, работеше за телевизија Орбис, Радио Слободна Европа, Дневник, па и Вест, Јавност, и од сите овие медиуми што ги споменуваме, само Јавност постои, сите заминаа во историјата, за жал. Тоа се и лични приказни, како ги доживуваш тие згаснувања и како ги доживуваше згаснувањата на овие медиуми, меѓутоа што и тоа значи за општеството? Па голема загуба за општеството значи. Јас како дописник во МПМ бев дописник не само за Дневник, туку извесен период мал и за Утрински, но и за Вест. И мислам дека оставив печат со моите пишувања и во Дневник и во Вест, и она што беше важно во тоа време кога почнував да работам за нив, собствеништвото на тие медиуми беше надвор од Македонија и немаше никакви влијанија, значи тоа беше објективно, слободно новинарство, професионално, можевме да пишуваме на било која тема ако таа го тангира јавниот интерес и ако е професионално сработена. Кога ги најавувавме темите, тоа беше на вистина, можам да кажам, 1000 затоа пред уредниците, оти тие беа врвни новинарски пера, моравме добро подковани да ги најавиме темите, да ги истражиме па да ги најавиме. И имав можност да работам со едни големи имиња како Катерина Блажевска, во тоа време уредник беше на Дневник, па Горан Михајловски беше на Вест, други уредници, Марина Костова со која што и денес соработувам, па Димитар Грумар, Бранко Ѓоргески, Христо Ивановски, Лиле Грџо Дамовска и други, да не ги спомнувам сите, ќе ми извинат колегите, бидејќи големи беа редакциите, имав од кого што да научам и да научам што е професионално и независно новинарство. Од 2010 година некако почнаа да дуват лоши ветрови, уште полоши кон 2015 се менуваа собственици, уредници, се промена уредувачката политика и на крајот весниците за жал згасна, отидоа во стечај. Дел од колегите можеби добија нешто од стечајната маса, ние дописниците, бидејќи бевме невработени ништо, а беше многу тежок период за преживување, бидејќи секојдневно излегуваа весници, се работеше исто како да е севоред, а хонорарите ни доцнеа по 3-4 месеци. А од толку голем ангажман немавме време друг ангажман да добиеме, комплетно се вложувавме, а пари немаше.
Меѓутоа, настрана од сите овие лични приказни, загубата во медиумскиот простор беше огромна. Згасна 3 весници, денес мислам дека само 1 и 2 други весници излегуваат од печат и сметам дека се изгуби она едукативна мисија популацијата да чита што повеќе, што е многу важно, што има весниците, не само информативната, туку да го поттикнуваат народот и нацијата да читаат. И денес често пати можам да слушнам дека оваа нација не чита, никој не чита, дека се читаат само наслови, неколку реченици. И јас упорно со мојата работа се трудам тоа да го надминам. Иако ми велат, ма што пишуваш толку долго, кој ќе го чита ова, јас и понатаму сум приврзаник на долгите текстови. Кој сака нека чита? Се надевам дека сепак со мојот текст ќе предизвикам да се прочита уште еден ред повеќе, уште еден пасус повеќе, бидејќи таа и не емисијата на сите медиуми, да го зачувам и македонскиот јазик, и правописот, и да влијаеме кај граѓаните да се чита што е можно повеќе. Така е. Но каква е состојбата со медиумите денес, посебно со локалните медиуми, локалните новинари и со дописниците? Мислам дека денес има се помалку можности, а се повеќе предизвици пред локалните медиуми и новинарите кои што работат од локалните средини, во услови кога имаме финансиска немоќ да се опстои, појава на нови дигитални медиуми и техники и немање интерес на локалната средина да поддржи сериозни новинарски содржини медиуми, се преполовивме, за жал, по број, така да Битола едно време имаше 3 телевизии, денес има само една, имаше да речам 5 весници, а денес имаме само еден, и тоа неделник. Мислам дека немаме ни радио со собствена информативна содржина, зборувам за вести. Од 10 дописници останавме само 5. До пред 15 години од 50 медиумски работници, сега сме 17-тина и навистина можам да речам дека е многу лоша состојбата и во едни вакви услови просторот го заземаат разноразни блогови кои што се декларираат погрешно дека се портали, а и публиката не е многу едуцирана за да препознае што е тоа портала, што е блог и сите ги става во ист кош и на тој начин доаѓа и до девалвирање на новинарската работа, бидејќи не поистоветуваат со различни содржини кои што немаат квалитет. Дел од овие блогови, јас немам ништо против нив, меѓутоа сакам да се направи јасна дистинкција што е блог, а што е портал. Во порталите работат новинари кои што ги почитуваат етичките начала на новинарската работа, а во блоговите тоа не мора да биде така и таму имаме секако и квалитетни содржини, меѓутоа сме сведоци дека имаме блогови со разноразни содржини кои што се трач рубрики, па фаворизираат лица кои што немаат придонесено за ништо општествено добро во оваа држава и создаваат звезди од лица кои што не би требало да бидат пример за младата популација и кои што не би добиле ни минута во едни нормални новинарски услови од пред 10-15 години, не би добиле ни минута на вести, а ниту пак 5 реда во еден кредибилен весник. Така да сметам дека е потребна едукација поголема на народот, што е тоа портал, што е тоа блог, дека мора да се направи тука разграничување и не само тоа, туку и разграничување меѓу пиарите и меѓу новинарите, значи или си пиар или си новинар. Така, ќе дојдеме и до тоа, но сакав да те прашам, значи, кога во ваква една ситуација рековме дека се осипуваат новинарите, а се поголем е напливот на вакви блогови, да речеме на квази новинари, тешко ли е гласот од локалната средина да се чуе на национално ниво или се слушаат невистини? Каква е таа битка на дописниците, на локалните новинари со вистината? Да, ќе одговорам и на тоа прашање, сакам само да го завршам претходното и сметам дека ова е интересен податок. Состојбата
со неразликувањето на портали и на блогови беше најдобро прикажана токму преку наградата 4 ноември годинава во општина Битола за едногодишно остварување, која што ја доби блог, а беше прикажан како да е портал, и тоа ги изреволтира новинарите, бидејќи ако не беше награда наменета за новинари, ја доживеавме како да е награда за новинари, бидејќи се помнуваше портала, не се работеше за портал, се работеше за блог кој што немаше новинарски содржини. Сега во однос на дописниците, за жал не е воопшто лесно, затоа што од една страна се помалку не има, се помал интересот на медиумите во Скопје да ангажираат дописници, затоа што денес имаме и интернет, имаме копи-паст новинарство, каде што можат да прочитаат, да се преземат информации, па да се објават како нивни, да не речам и кражба на информации, па не им требаат дописници, а од дописникот пак се очекува многу. Тој мора да биде поткован со знаење за сите теми, подеднако да известува од репка до спорт, до култура, во исто време да снима, да фотографира, да поставува прашања, да стрима, потоа да монтира прилози, да вози возило собствено за редакцијата, со сопствени ресурси. Да, со сопствени ресурси, така да ја помага редакцијата. И повикот секогаш да биде по него, затоа што ние сме мали локални средини каде што притисоците се многу големи и од една страна сака средината да се наметне само со позитивни теми, а кога ќе објавите нешто негативно, секако дека има голем број на реакции. Од друга страна пак се поставува прашањето зашто дописниците ова го прават со години, бидејќи со секоја година се намалуваат хонорарите кои што ги добиваат. Голем дел од нив цел живот останаа дописници, останаа хонорарци, не добија вработувања во редакциите. Ретко во која редакција се вработува дописник и дел од колегите сами почнаа да се откажуваат. За да дојде дописник до една просечна плата, потребни му се неколку медиуми да допишува, да обслужува. И тезги. И тезги, да, а денес можам да кажам, тоа навистина тешко, бидејќи нема толку медиуми, немаат интерес за дописници и како што протекува времето, сметам дека ќе станеме изумрен вид, дека ќе го нема дописништвото и тоа ќе биде за жал на редакциите и на целата јавност. Зошто? Затоа што кога почнував ќе се навратам малку наназад, да работам како новинар, она што многу ми се допаѓаше во тие 2000-ти години, 2005-та, 6-та, 7-та година, беше токму тоа што на редакциите им беа важни дописниците и ги градеа тие дописни мрежи. И дописниците со нивните текстови нудеа шареноликост на вестите, на весниците, насловни страници кои што навистина го привлекуваа читателот и гледачот да ги следи. Немаше постојано само вести и политика, се препукуваат СДСМ, ВМРО, едниот овај го кажал, другиот друго кажал. Имаше приказни. Новинарите од натрешноста ги збогатуваа вестите со приказни. Сакам да позборуваме малку за соработката со институциите. Каква им е транспарентноста? Етиката во новинарството многу зависи од транспарентноста на институциите. Сега, секоја институција си е засебен пример, претежно, меѓутоа генералната слика која што ја чувствувам, ми дава впечаток како да се вративме 20 години наназад. Како да сме маргинализирани некако. Да. Пред 20 години се боревме институциите да ги отвориме кон јавноста, кон новинарите и да бидат транспарентни. Баравме од нив да стават портпароли. Тогаш се водеше таа битка, посебно преку Сдруженијето на новинари. Се сеќавам дека одржувавме средби, панел дискусии, притискавме по министерства да не мора институцијата во Битола да добие амин од онаа во Скопје за да им одговори на новинарите, меѓутоа сметам дека во последно време некако чекорот го вративме наназад. Има институции кои што се транспарентни, меѓутоа институции кои што се затворени. Например, кога зборуваме за Битола, освен општината, СВР
и РЕК Битола, другите институции немаат портпароли и доколку сакате да добиете некоја информација, морате да го барате директорот. И во моментот, и тој е во незгодна ситуација, и ние сме во незгодна ситуација затоа што нас не притискаат термините, а него го притискаат другите обврски, тендери за набавка на материјали, други проблеми што ги има во институцијата, и сега мора и со нас да се занимава и нас да ни даде одговор. Меѓутоа мора да се научат дека тоа се јавни институции, трошат јавни пари, мора да бидат отчетни кон граѓаните. Она што ме загрижува во последно време е тоа што новинарите ги губат настаните. Не се канат на настани. И тоа е пример во повеќе институции, во Битола, а некако тој пример сега е како и да се пренесе и на невладини организации, и на фондации, и на други здруженија. Нема на настаните. Како прва институција праќаат готови соопштенија откако ќе заврши настанот. Откако ќе заврши настанот. Тоа го прави за жал и општина Битола. Одржуваат настани на кои што се појавува градоначалникот, стручни лица од општината, меѓутоа новинарите не се поканети. Откако ќе заврши настанот, тогаш ние добиваме соопштенија и видеоматеријали и фотографии, меѓутоа не сме поканети на настанот, и тоа на тој начин ни еускратено да го проследиме како што треба професионално, новинарски, да поставиме прашања таму. Потоа тие соопштенија, ако ние ги користиме како новинари, често пати имаат фалинки, имаат работи кои што ние како новинари би ги допрашале, па сме потоа принудени да поставуваме нови прашања до општина и да се допишуваме со нив, и не само до општина, и до други институции, да не звучам тенденциозно. И ова навистина револтира затоа што тие институции се посочуваат како најтранспарентни. Апелирам да се вратат, значи, новинарите на настаните. Како може некоја невладина организација мене да ми подготви соопштение и да ми прати јас од неа како новинар од тоа соопштение да изработам новинарски текст? Па тие не знаат што треба да содржи тој новинарски текст. Тоа е новинарска работа. И тука доаѓам до оној момент кој што го чувствувам како најболен. Чувствувам дека денес сите глумат новинари. Сите се новинари, подготвуваат соопштенија, ни праќаат, известуваат на интернет за различни ситуации во кои што воопшто не внимаваат ни дали ќе бидат засегнати малолетници, ни дали ќе бидат засегнати маргинализирани групи, ни дали ќе бидат засегнати лица со здравствени нарушувања. Па затоа новинарството е сосема друга професија. Ако не, сите ќе бевме новинари што објавуваме на социјалните мрежи и немаше да се мачиме ни со етички стандарди, ни со ништо, ќе се известуваше за се и сешта. Така, и тука доаѓаме до тој момент кога сите сакаат да бидат новинари, но никој не сака професионално да се занимава со новинарство. Ние навистина побуриме со млади кадри, посебно во овие помали средини. Како да ги привлечеме со сите овие проблеми што ги имаме, како да го вратиме новинарството меѓу младите, како интересот да го зголемиме кај младите за новинарство? Не знам, многу песимистички гледам кон тоа. Прво, за да имаме млади новинари, мора да се подобрат примањата. Еве, да не зборувам за Скопје, ќе зборувам за Битола. Значи, мора повеќе пари да има во медиумите. Мора платите да бидат повисоки, хонорарите да бидат повисоки. На тој начин ќе ги привлечиме. Младите денес не работат како што ние работевме пред 25-26 години, кога со првата плата си купив само една кошула од бутик и не остана ни денар. А сега тие имаат други простори, ги имаме социјалните мрежи каде што се научија да заработуваат преку подкасти и други социјални содржини и нема да ги вратиме во медиумите со малку пари. Понатаму сметам дека и медиумите треба да бидат попрофесионални, да градат посериозни содржини кои што ќе ги пласираат во јавноста, да бидат поатрактивни на тој начин и можеби да привлечат и поголема доверба од јавноста и на тој начин за возврат како бенефит да добијат и млади новинари. Меѓутоа, состојбата моментално, па посебно вака и со Битола, град кој што е, можам да речам, се иселува масовно, многу тешко дека ќе стигнеме до подмлад. Јас ти благодарам за разговорот во ова издание на Ние и се гледаме во друга прилика. Мило ми, благодарам за издвоеното време и место.